Почитувани гледачи, еве на повторно во студијата на ИРАМ, со втората емисија од циклусот Средби. Вечерашниот гостин е доајенот на македонската забавна музика и таткото на македонската забавна детска песна, маестро Александар Джамбазов. Маестро Александар Джамбазов е роден на 3. февруари 1936 година во селото Стапар, Војводина. Неговите родители Методи и Светанка се попотекло од Штип. Уште во своите најрани мигови Джамбазов се запознава со звукот на виолината на која свирал неговиот татко. Исто така како дете го слушал убавиот глас и песнал на неговата тетка. Тоа било предуслов во 1947 година да се запише во основното музичко училиште во Штип кај професорот Сергеј Михајлов, кој му остава посебен впечаток со своите методи и му внесува силна љубов кон музиката. Татко ми на 5 години го носеле во Истанбул, свирал прими мандолина на некој бек, оти биле 5 деца, баба ми домакинка, жетвата. И кога сум се родил, тетка ми на татко ми, сестра, ми пеела песни, мајка ми само ке ме доела, ми пеела песни и едно собајле, после кога ми разкажуваме, абе вика на мајка ми Цвето, Мето, абе вика, знаеш ли што се случи по Штипки? Абе, он поче да ми ги пее песните, што ја му ги пеат и јас сум заспавал кон неговите песни. Тука е тој почеток. Меѓу тоа, многу е битно да кажам телеграфски. Веројатно, вие помалку знаете за него. Една легендарна музичка личност, Сергеј Михајлов, он е руски емигрант. После Октомската револуција, патот го довел во Балканот. Еден период бил во Гевгелија, малку во Прилеп. Дефинитивно доаѓа во Штип и тоа веројатно сте ги изучувале од ученици. 24-та година тој поставува со бербери, кондураджије, фотографија, о сеја пред некој ден почина тој Мировски едни од тија Шопел. Значи студенти, трговци, он направил опера. И сега зошто да кажем ова мал вовет увертира? Веднаш по ослободувањето, тој беше посветен на нас, на децата, не се ожени. Некоје сообщение кажа преко училиштето, ќе се прави музичко училиште. И сите да се, кој сака да се јава деца, како деца, не интересира, одиме на аудиција, он ги познаваше сите наши родители. Висок, строен, со бела коса, тоа беше, една црна чанта беше. Уште сега ја гледам, а таа чанта одигра пресудна улога. Ајде, откај си ти? Јас сум од Насавите, при мен си. Ти од кај си? Ти од кај си од Николовите? Тебе да те чујам. Ти од кој си? Од Джамбазов. При мен си и така. Првиот час, табла, петолини нацртан. Деца, денеска ќе учиме музика. Деца, шо е тоа музика? Е, вика, ова се вика петолини, ова се вика клуч, ама после ќе ви кажам. И сега ноти, шо се нотите? Нацртува на празнината на нота, како јајце, ова се вика цела нота. И од црната чанта вади јаболка и крушки. И еве ти тебе едно, еве ти тебе едно, ете ве. Ова е цела нота. Разбрате ли? Разбраме. Сега на таа нота ставил како цртишка за половина. Е, ова се вика половин нота. Половино целото. Разбрате, разбраме. Прво, второ, делени. Ајде сега од кручите, ке не сечи по пола, па чачкалици и некој имаше импровизирано, немаш утоспи на чачкалици, ке ги набија. Еви сега ше по половин нота. Не се, завршува часот, одиме дома. Како беше бе деца? Мамо, тато, леле, ме учител, шо е добар. Нотите биле многу сладки работи. Отвори не то, даде ни крушки, јабулки, вика, јабулки даде ни. И па ќе одеме, па ќе одеме. Така успеа, значи, да не анимира кон музиката. Јас почнав да свирам виолина кај чичкото на нашата оперска била Зина Креја.
Татко ѝ продаваше во Битола, тогаш ги носе Амери во понаше Југославија, а чичко ѝ, Петар Крелја, во Штип. И ми ја врзуваше раката вака со ортома, вака да се ме држа виолината. Средношколските денови Александар Џамбазов учи во гимназијата Орца Николов во Скопје, каде неговиот татко предава математика. Потоа Илија Николовски Луј го зема во средната музичка школа, каде својот талент го развива под водство на професорот Стеван Кајлов. Во средното музичко јас учам и средно и гимназија. И покојни Луј го вика татко ми. Не прешува кои родители знае како татко ми свирал. И јас со него во канцеларијата, јас стојам од страна, вика, колега Џамбазов, ние од Ацо ќе правиме македонски паганини. Долги прсти сум имал, јас сум имал, што го, тој израз се абсолютно не го прифаќам, мислам, депласирам, не, сум имал абсолютен слух. И демек, од мене ќе правиле паганине. Мене ме интересираше многу виолината. Тогаш почнат прво да плюкам по клавирот на кој акорди шо сум ги чул и така натаму. И ме отпиша од гимназијата за да продолжам во средна музичка. И многу ми е драго кога не одев на часови по солфеж, него професорот Гајдов, имаше на стар точак. Ајде, Александре, на тетка Любица да ја купиш евото, млеко, леп, не знам што друго, и кидам во јуниот стан дома, и тетка Любица, една прекрасна жена во Јоджанка, Ацане, јеси Дурочково? Понегош не, понегош, да како... Јесам, ке зборам. Ајде да... Путер, он тогаш можеше, Гајдов, учебникар, првиот учебникар, најпознат. И ќе заврши тоа, ќе нешто ќе јадам, ќе се вратам да почне часот по предвидничко, како примерно и така натаму. И помалку може ми завидуваат другарките тригарите, така ќе имаше испит некоја вежба, ќе застанам на вратата, втората врата, да чујам, па да ми отпеа вежбата и така натаму. Тоа исто се случуваше и во Белград. Првите обиди за компонирање Александар Џамбазов ги остварува уште во средношколските денови. Неговите први композиции се «Мексикана» и «Твоите очи» и познатата хумореска за виолина и пијано. Оваа композиција во 1966 година доживува изведба со поинаков изведувачки состав «Флейте и пијано» со флетистот Киро Божиновски и пијанистот Ладислав Палфи. Во овој период Александар Џамбазов станува член на ансамблот на Драган Гјаконовски Шпато, откаде започнува ниното долгогодишно пријателство. Тие први обиди беа некаде 53-та година, дури се секам на првата композиција, но не и секам на вториот дел. «Твоите очи» ја отпеа еден мој колега, сега виолинистот, што беше за мене концертмајстор во операта, Силјан Јакимовски. Многу го опееше по оперски балканто италијанец. Какви очи имаш ти, ја влюбен во тоа, ама сега како беше вториот дел, не знам, тоа беше првата композиција, вториот дел сум го доворил, и потоа 53-та почнав да компонирам во стилот на Мексико, тога беа многу популарни мексикански песни, едната се вика «Мексикана». Има тука некој доказ каде таа наша легенда, професорот Драган Џаконовски, поправио легатура, сум испуштил, да ме, еден так повеќе било, така, ама датум напишал 53-та година, првата композиција. Ја и сега не се сетјам како го открил Драган Џаконовски Шпато мојот талент, затоа што во средното музичко, бе втора година, ние тогаш учевме две подготвителни и четири средни. Значи, 53-та година, 17 години, значи, јас влетувам во оркестарот на Драган Џаконовски Шпато. Четири дувача, ритам секција, он свири на армоника, и мојата маленко свири гитара во оркестарот на Драган Џаконовски Шпато. Правевме игранки, Карши Цветниот пазар имаше фабрика «Прогрес». Тогаш беа во мода деца игранките во поштарски дом.
например, во Поштарски дом, 20-те години свирел Прокопиев, Скаловски, татко му да Драган Чаконовски Васил, кој бил завршил консерваториум во Виена по мандолина. И од тамо љубовта на Драган и неговиот постар брат Хари, кој заврши виолина во Белград, беше концертмајстор во операта во Белград, па концертмајстор во нашата опера, по еден период мене ми предаваше виолина. Кога ни почина професорот Балестри од Италија, го донесе во Белградска скала. Александар Џамбазов средното музичко образование го завршува во 1956 година и истата година се запишува на Музичката академија во Белград. Дипломира на наставно-теоретскиот одел во класата на професор Марко Тајчевиќ во 1960 година. По завршувањето на факултетот, Александар Џамбазов веднаш се вработува во Радио Скопје. Со моето враќање 60 година од Белград, така некако многу ми праја чест да ме прв дипломиран со академија, ме вработија во Радио Скопје како музички соработник, уредник, уредов опери. Имаше секој петок опере. И јас сега да пишам текст, прчим, вторчим, така. Една година работев, потоа се ја формираше квази во заборната редакција еден одел како за продукција. И јас почнав да снимам со ансамблот. Во Радио Скопје Александар Џамбазов продолжува да соработува со доајенот на македонската популярна музика, Драган Геконовски Шпато, кој кон крајот на 50-тите години бил раководител на ритмичкиот секстет и септетот при Радио Скопје. Подоцна во 1961 година, со вложување на голем труд, разбирање и ентузијазам, овој септет прераснува во Биг Бенд. Раководител на ансамбл го формираше. Аранжер, композитор, музички педагог. Одеднашка тие кои беа околу него момци од ансамблот, пријавија желба, некој пријавија желба и да компонират по нешто поред него. Значи, он беше се. Практично, дома не одеше. И јас бев уште во средното музичко, пред една мена 56-та во Белград, знам дека кога ќе влезе во Радио Скопје, тој веќе имаше еден секстет. Па после направи септет и ќе влезам на пауза, тоа ми пуша цигара, јас ќе дигнам зелената чаја на пијанинато и ќе ударам еден тон да не ме видат, не смеам. Значи, го гледавме како божество. Јас заминав 56-та година, тој ансамбл почна да расте, затоа што тогаш во мода беше еден фестивал кој ден денеска постои, но кој практично, дефинитивно, што вела царите чивијата ја удри на таа наша талентирана генерација. И што правеше Драган Джаконовски? Ке се одржи вечер на Сан Ремо, надпросочно музикален, имаше еден стар магнетофон, се сеќавам, ќе ги сними тие песни, победнички песни, Воларе и така натаму, да не ги редам сите познати, преко ног ќе седне, прави аранжман. Аранжман и прави без партитури. Тоа е после ќе ви кажем делото. И утредента, првите пејачи, Христо Крстески од Штип, имаше една Благица од Струмица, Любка Апостоловска, нашата позната спикерка, Велко Тръпчески. Тие ги снимаа песните од Шандарема, Блага видет нашата оперска певица. Она пееше и после народно, и опера, меѓу тоа засека и популярна музика, заради популярноста. И преко ног тие песни кај нас беа препеани на македонскиот Джоке Георгиев, Слободан Николовски, на Власимир Николовски братот, така натаму. Пишува текст, оствари преведува од англиски, од италијански, ќе им каже некој. И за недела дена тие песни беа снимени со нашите пејачи. Колку не била техниката, да не зборуваме. Тогаш немавме ни чуено дека постои четвороканален микрофон. Тоа сте беше на еден канал. Ке им стават микрофончиња на инструментите, снимат. Ако е ладно, ке направат во дворот, ке се загрејат на дрва, за да може да работат прстите и Драчеконовски правиме снимки. Така изгледаше тој почеток. Но многу е по-битно пред да се
роди танцовиот оркестар, желбата на Драган Джаконовски Шпато да има голем биг бенд. Глен Милер, Каунт Бейси, Дюк Елингтон, да не ги редам другите овие големи оркестри, Хари Джемс, така натаму, ама да се роди голем биг бенд. Маестро Джамбазов е назначен за председател на жирито за формирање на биг бендот на Радио Скопје. Овој успешен континуитет и раст на квалитетот на бендот ќе биде прекинат во 1963 година, кога Скопје е погоден од земјотресот. Биг бендот се сели во Битола и таму продолжува да работи во битолското радио. Во 1964 година, по заминувањето на Драган Ѓакуновски Шпато во Белград, Александар Джамбазов го презема раководењето на оркестарот. Значи, пресудно беше личноста на Драган Ѓакуновски, исклучителната личност на Дарена, појавата на филмот Бална вода, малку покасно филмот Момчето со труба, и сето тоа одеше до 66 година и ми прават чест, ми избират председател на конкурсна комисија да формираме Биг Бенд. Ѓакуновски од градовски побудали. Како, а директор беше еден прекрасен човек, Драги Този, имаше огромно разбирање. И ме вика, наравно разговараме на таа тема, да формираме оркестр, формираме жири комисија. Ја, сега тоа ден е учен. Два пати не воделите, еднашка на Падар сум бил. Ма тако времеш. Примив тројца музичари, од кои 20 не знаја ноти. И треба да му кажам на директора, Джамбавче, како сега, со тоа оркестрата, ево, патија почнете, и оно одеше тоа. Пројте две години. Вика, одлично, сите супер. Како да му кажам дека гитаристот точно се не знае ноти? А музикално ќе чуе нешто, ќе вежба се, ќе го научи. И после учеја и ноти, и така натаму. И 61 година се роди танцовиот оркестар, се разбира првиот човек, беше Драган Ѓакуновски. Тој работеше од есента до 63 година. До 63-та земјотресот. И се случи тоа што се случи, оркестрот отиде со него во Битола, во Радио Битола, проби праја, отиде, на што ќе снима, се слушано. Неговата фамилија замина во Белград. И заради некои приватни работи, не се сеја предмет на разговор, тој мораше се врати во Белград, кај неговата сопруга и нејзините родители и така натаму. И мене ме повикува директорот и покојни Драган Бојаджиев, нашиот познат музиколог, првиот човек на музичкиот сектор во Радио Скопје. Кратко и јасно, директива. 20 фамилии ќе остават на улица, Ѓакуновски е во Белград, мора да го земеш оркестар. Ја занесен, ќе пишувам, полеги работи на клавиро, ала Гершвин. Како да речам, не. Сваќаш на улица ќе останат. И февруари 64-та, ме назначува за диригент. Маестро Джамбазов го води танцовиот оркестар на Македонската радиотелевизија цели 37 години, се до неговото пензионирање во 2001 година. Ипак дошо је тај час среће. Во 60-тите и 70-тите години фестивалите на популярна музика доживуваат голем подем. Композиторите од сите југословенски земји компонираат популярни мелодии кои се изведуваат на фестивалите во Опатија, Загреб, Белград, Сараево и другите југословенски градови. Маестро Джамбазов се пробива на Опатискиот фестивал во 1960-та година, преку кој се афирмира на високо место меѓу југословенските композитори. На фестивалите во Опатија е изведена 21 негова композиција, што представува југословенски рекорд на изведени песни од еден автор.
За прв пат македонски автор се појави на југословенскиот така наречен Сан Ремо фестивал во Опатија. Тоа беше буквално Југославија во мало. Композиции од цела Југославија пристигнува. Се сеќам кога ми примија прв пат 60-та година композиција, во жирито беше Никола Херцигонја, нашиот професор. 403 композиции стигнале на тој конкурс, значи, ама мелодија се обработена со пијано, текст, сето тоа, така натаму, и тоа се случуваше во југословенскиот Сан Ремо. Е тогаш за прв пат, 60-та година, поред мене се појави еден наш аматер, влюбеник во музиката, Петар Пешев, кој е напишан на легендарна Еден Бакниш, и не знам, че Трговски патник беше он. Тогаш имавме прв пат песна и 61 година, зашто окажувам овој детај, тоа беше есента, пред да заминам во војска, веќе јас имав две композиции во Опатија. Се чувствуваше еден растеж во нашата афирмација како творци, но многу е симптоматично дека некаде до 69-70 година нашите аранжмани или ги правеше Драган Жаконовски, или ги правеа еминенти аранжери на Југославија, Адамиш, Прившек, Прокаска, Бубиша Симиш, Никица Стиплица Калоджа и така натаму, и така натаму. Тоа што ни се случуваше во Опатија, ние бевме навистина таму звезди. На таа Кварнер, Кристалната дворана фестивалка што беше, од автограми, од сликања, наши плакати низ Опатиската улица видеа кои се диригенти, кои се пејачи, ни фотографии. Вечерта веднаш имаше отпечатени песнарки, по тие еминенти локали веќе се свирае нашите композиции, анимир музика и така натаму, и така натаму. Тоа беше златното доба, се до некаде до 86-та година се направи јубилеј на Опатскиот фестивал. Ако нешто ми е посебно драго, велам, се ово што го кажам, може би звучи помалку нескромно, но бидејќи треба и тоа да се знае, веќе ако не сте дошли тој податок, дека јас останав југословенски рекордер со 21 композиција во Опатија. По појавата на телевизијата и создавањето на танцовиот оркестар се создаваат услови за формирање музички фестивали на популарни мелодии и во Македонија. Во 1968 година е основан Скопскиот фестивал и маестро Джамбазов е едно од челните имиња одговорни за наставникот на фестивалот. Во прво време фестивалот е представен како конкурс кој има за цел да ја поттикне македонската музика. Со поставени 12 композиции се донесува одлука конкурсот да стане фестивал, со тоа што композициите ќе бидат изведувани во две верзии со пејачи од цела Југославија. Во наредните неколку години фестивалот доживува голем растеж и се носи рамо до рамо со другите југословенски фестивали, за во 1971 година да биде прогласен за најдобар фестивал во цела Југославија. Маестро Александар Джамбазов е трикратен победник на скопските фестивали со композициите «Срамежливи», «Само ти» и «Любов неверна». Првиот скопски фестивал беше резултат на една позитивна политика во радиотелевизија да се стимулира македонското музичко творештво во сите можни области, пред се во помали форми. Детска, забавна, соло песна и така натаму, и така натаму. И се избра 12 композиции да се снимаат, се доделија награди од тогашното жири. Што ми текна на мене во Сојуз на композитори, тогаш беше друштво со големо разбирање, Прокопиев, Скаловски, Ласто, Прошев, Палфи, покојни, нашата легенда пианистичка, со нивна подршка викам да направиме фестивал со 12 композиции. Ама малку се поред наградените и откупи имаше некој. Идејата падна да се изведуваат во две верзии со пејачи од цела Југославија. И конкурсот практично го прогласивме за Прскопски фестивал.
Многу симптоматично е што велики немавме можност кај да снимаме Ремински оркестар. Снимавме во некои хангари од Континентал лево во некоја фабрика со бетонни покриви и сега снимаме нешто таму ќе викне проценто стоп. Не знаеме што ќе дотрча, не чини вратите од тука. Така е снимен првиот фестивал. И сега за понатаму да не зборувам, се почувствува да на огромен растеж. 71 година бевме прогласени за најдобар југословенски фестивал, каде што еден Здравко Чолич во тие години кој ја представуваше Југославија на Евровидија завршуваше на некое 6-то место, да речеме. Толку јака конкуренција, ама сите пејачи од Југославија, таква беше и политиката и разбирањето, доаѓа и направија голема чест. Маестро Джамбазов е автор и на детски песни за фестивали и драмски и куклени представи. Една од најпопуларните негови детски песни е песната за Скопје, напишана по земјотресот во 1963 година, која веднаш станува голем хит и задолжително се пее во сите училишта. Во периодот 1969 до 1970 година, маестро Джамбазов е исправен пред уште еден предизвик – создавање на фестивал на детска песна по барање на Сојузот за грижи и воспитување на децата на град Скопје. По вложен голем труд во 1971 година се одржува првото златно славеќе, на кое мнозинството песни 14 се напишани од Александар Джамбазов. Што се случуваше по ослободувањето? Единствен учебникар, единствен професор со толку предмети, единствен композитор на наменски песнички беше нашиот почитуван Стеван Рајков. Други песнички немаше ни обиди кај композиторите. После десетина години, како сега се сеќам во фундусот музички на Радио Скопје, верувале или не, имаше само три композиции. Едната беше, како сега се сеќавам, Мачарот Станко, Славовски. Една соло песна беше од Благо Ивановски во Полската кукичка. Ана Липша ја пееше. И третата беше, малку покасно, на Власо Милековски. Она село била кукичка, во кукичка, бабичка и така натаму. Значи, само имавме три песни. Југословенската радиодифузија со цел да го стимулира југословенското творештво почна да прави нарачки, односно конкурси за посериозни дела од тоа до детска песна. И тогаш за прв пат се одржа еден детски фестивал, сеќам се одржа во Загреб. И на тој фестивал знам дека пратив некој композиција, па за чудо, четири ми примија, една наградија, некои малите морови, и беше изведен на тој фестивал. Е, тогаш почнавме ние два тројца тука, кои имав афинитет во Скопје, од тој момент кога се чу наша песна на Гусенски фестивали и детска, почнавме да пишуваме малку повеќе, ама пак тоа беше капка во море. Затоа што сериозните колеги, како да нема афинитет и интересирање, сите сакаат да пишуваат големи дела, што го разбирам, ама тие големи дела треба да ги слуша некој. А за да ги слуша некој, треба да напишеш песна за дете, да може да интерпретира. И имаш едно советување некаде 69 година во Шибеник, каде што имаше теми едукацијата, музичкото воспитување и да не ја должа многу, се изнесува многу негативни работи, зашто нема почетоци на прекој фестивал детски, ама тоа е капка во море малку, се ги размерува снимките од Словенија до тоа, да има повеќе фундус, но полека викам почна да се јавуваат така некои, да се прават некои желби и ние да направиме нешто како фестивал. 70-та година, некаде есента, ме повика во Сојузот за грижи и воспитување на децата на град Скопје. А таму беа многу значени личности, директори на училишта, истакнати педагози, се сеќавам Фана Кочовска Цветковиќ, тоа беше
за ваша информација, најмладиот херој од Втората светска војна. Значи, најмладиот народен херој од Втората светска војна во Европа. Душка Бојановска, директорката на Браќа Риба, сега си, ми се враќа филмот, този покојниот сликар. Лјупчо Стојменски, колегата Ѓорги Смокварски, и така натаму, и така натаму, истакнати педагози, директори, членови на тој Совет за грижи на децата, и ме повика, кратко и јасно, да им направам фестивал. Ја си го имам тоа во себе, ама викам, чека се, кои се овие луѓе, што се? Оти кој им кажа, аранжман, шо е тоа аранжман? Викам, нот на карти, шо е тоа? И се беше јасно, готово, сите се ентузијазам, што со мене ќе правиме фестивал. А ја до тој момент имав голем број песнички напишани за првите детски серии на телевизија, Куклини, Зоки, Поки и другите. Ти немаше тогаш, од колегите никој не пишуваше. Ја веќе сум се појавил на фирми на Југославија и така почна. И да распишеме конкурс. Нема композиции. Со Смокварски, не знам и колегата Лековски како дојде во тој контекст, прегледавме некои тамо што биле по некои учебници дискретни печатени на некои шапелографи, одбравме 8, ама треба 22 композиции. И сега дадов 14 композиции. Немаше тогаш ентузијазм, кој мислил на хонорар. Направи 22 аранжмана за ревизски оркестр. Деца морав да бирам, да ги увежбувам, оркестра да го увежбувам, да диригирам, да го снимам тој материјал студиски за мората. Прво ритм секција, па дувачи немавме, техника тога, и после гудачи и холст на канатам. Тоа беше почетокот на регањето на Златно Славеше. И сега, тој период од 40 години да не го коментираме, зборот ми е дека она што фасцинира за вас кои ќе го проучувате вие некош покасно, на првото Златно Славеќе пее дете на 4 години. Виолета Стајич. А не знам вчера што сум ручил, што значи Виолета Стајич. Не и се. А диригирам детето пее на микрофон на живо. Ако ќе споредиме, после 40 години што се случува, јасно ви е. 40, едната година, пее дете на 4,5 години, чудно маче. Професорот Мими многу добро е знае. Антоанета Тноковска од ДАМП. Едно маче, слам да му е не... Ама се во ритм се пее најнормално. Значи, пеја на 4-4,5 години течиња на живо микрофон со диригент. Мојата учителка има поглед лак. Италија го има Цекино Дори. Најстариот фестивал детски во Европа. После него е Златното Славеќе, 140 години. Златното Славеќе оваа година доживува 40 годишен јубилеј, а маестро Александар Џамбазов го добива епитетот татко на македонската забавна детска песна. На овој фестивал се испеани најголемите детски хитови. За сите деца, Мојата учителка, Еј гулаби гулаби бели, Тито, Пионерска песна, Гавран Гачко, Да, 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 и уште многу други. Творештвото на Александар Џамбазов опфаќа композиции за биг бенд, забавни мелодии, детски песни, камерна музика, хорски композиции и музика за филм и драмски представи. Од композициите за биг бенд посебно се издвојува баладата за Шпато,
напишана во 1987 година. Оваа композиција е снимена во изведба на саксофонистите Аци Бертонцелј и Иван Швагер. Композицијата Насмевка пред зорите за глас и пијано е снимена на деновите на македонска музика во 1989 година во изведба на тенорот Благоја Николовски и пијанистката Лилјана Иванова. Од хорското творештво на Александар Џамбазов снимена е композицијата Тутуноберачите за мешан хор. Оваа композиција е вклучена во авторската плоча на маестро Џамбазов во издание на Сојузот на композитори на Македонија. Најзначајната композиција во оркестарското творештво на Александар Џамбазов е Рапсодијата за Скопје за пијано и симфониски оркестар, напишана во 1966 година. За ова дело тој добива и награда на Интернационалниот конкурс за симфониска джез композиција во Кава ди Тирена во Италија. Делото е искористено и како музика за филмот «Мементо» во режија на Димитрије Османи. Александар Џамбазов се здобива со голем број награди и признанија. Покрај споменатата награда за композицијата «Рапсодија за Скопје», тој е добитник и на наградата «Млад борец» во 1964 година. Прва награда на музичката манифестација «Стихови и тонови» во 1967 година за композицијата за глас и пијано «Месечева љубов». Наградата 13. ноември во областа на музичкото творештво во 1971 година. Статуетата «Младо поколение» на Советот за воспитување на децата на Југославија во 1976 година. Орден на Републиката со бронзен венец во 1979 година. Награда за животно дело на Сојузот на естрадните работници на Југославија во 1986 година. Награда за химна на Република Македонија за композицијата «Македонија за навек». Највисоко државно признание на Република Македонија, наградата 11. октомври за животно дело во 1998 година. Наградата за животно дело на Сојузот на композиторите на Македонија, Трајко Прокопиев, во 2000 година. Александар Џамбазов две своји награди ги подарува на УНИЦЕФ. Тоа се наградата од Скопскиот фестивал во 1970 година за композицијата «Охрид» и наградата од фестивалот «Златно славече» во 1972 година за композицијата «Е гулаби, гулаби бели». Наградата од Скопскиот фестивал во 1969 година за композицијата «Билјана» ја подарува наградот «Бања Лука» кој бил разрушен од земјотрес. Од се тоа што сум добил како некоја обштествена стручна сатисфакција, веројатно најголемиот успех ми е, ќе најдете по материјалите, кога италијанската критика штампа «Меседжера Република» вика «Бах и джез у рапсодија Скопје». Во конкуренција на 78 композиции од цел свет, тоа беше посветено на таткото на симфонијскиот джез Гершвин, пети фестивал во Кава ди Тирена, Италија. Јас ја добив таа награда меѓу 78 композиции од свет. Тоа е веројатно најголемото признание. Во рамки на Југославија имав награда во Опатија, награди на Југословенска радиотелевизија. Имавме во почетокот нешто струшка музичка есен, имавме манифестација во рамки на струшките вечери. Прв пат направивме стихови и тонови, соло песни конкурс на македонски текст, на македонски автори. Е, тогаш имав таа чест да добивам 67 година прва награда. Ја имам во интерпретација на нашиот голем бас Жоро Божиков. Средбата со маестро Александар Џамбазов не однесе во едно за нас дамнешно и непознато време. Исполнето со ентузијазам и искрена љубов кон музиката. Не потсети дека треба да го чуваме и почитуваме минатото,
да учиме од него и да го оставаме во наследство Седината. Ова е една драга Чекондовски ветер на дува, одиме во вас да опати. Ова е со Јане Куџебаши, е пак е Драган Чекондовски, у горе на Опатија. Бело срце. Овде кај са ово еден дел, не имам втори друго да го најдам.